и сега сме ние власт. Она што го правиме денес се одразува во иднина. И затоа сега не смееме да ги правиме грешките кои што ги правеа институциите во минатото. Нетемелни истраги, недоволно докази, криење на докази, зацкриување на обвинети или потенцијални осомничени луѓе заради тоа што овој не се чеп, оној не се чепка и на крајот заштитени мечки и на крајот имаме недоверба во правосудството, имаме заштита од страна на луѓе кои што биле поставени во правосудниот систем од страна на политиката, бидејќи спрегата, односно влијанието на политиката во правосудството сѐ уште е длабоко вкоренета, уште од времето на СДСМ и ДУИ, и тие сѐ уште се должни, и таму е сега во моментот проблемот кој што ние можеби се плашиме дека ќе настане. Затоа што во моментот и да работат сите институции, кои што гледаме дека се охрабрени и сакаат да истераат оваа истрага како што треба, кога ќе стигнеме до моментот кога треба да одлучува обвинителство, кога ќе треба да одлучува судот, ние имаме резерва.